Од синоќ општина Струмица ја официјално започна со чествувањето на патрониот празник Светите 15 Тивериополски свештеномаченици. Синоќа со представата Идиот режирана под палката на Горан Тренчовски започнаа настаните кои во наредните неколку денови ќе се одвиваат на повеќе локации со најразлична содржина. Денеска е организиран меѓународен турнир во одбојка за ветеринари во спортската сала Партизан со почеток во 18 часот. Недела ќе биде резервирана за два културни настани. Имено, во 11 часот во Космополит во градскиот парк ќе се одржи промоција на книгата 95 години ФК Беласица, а автор на истата е Иван Стануев. Додека пак во 19 часот во Домот на културата е организирана постхумна изложба на дела на Стојан Пачоов. Чествувањата продолжуваат и в понеделник во 9 часот, односно на самиот ден на празникот Свети 15 Тивериополски свештеномаченици, кога во истоимениот храм во Струмица ќе се одржи света богослужбена литургија во чест на мачениците кои се заштитници на градот. В понеделник, покрај многуте настани, кои исто така се организираат во чест на празникот, Советот на Општина Струмица ќе одржи и свечената седница, на која ќе се доделуваат годишните награди, но ќе се додели и наградата за животно дело.